Во Штипско Ново село денеска беше одбележена 115 годишнината од загинувањето на македонскиот револуционер Гоце Делчев. Пред спомен релефот кој се наоѓа кај училиштето каде што Делчев заедно со Даме Груев учителствувале, а сега објектот е ректорат на Штипскиот универзитет, цветја положија делегација на општината, универзитетот кој го носи неговото име, државни институции и политички партии. Председателот на Советот на Обштина Штип, Јане Миланов, во пригодната реч истакна дека македонскиот револуционер Делчев е една од најзначајните личности за нашата држава, кој го жртвувал својот живот за слобода. Идеалите на Делчев ќе бидат секогаш оној светилник кој што ќе не насочува на патот на зачувување на слободата и да нашите тремежи оваа држава да ја направиме да биде просперитетна и да биде рамноправна членка на семејството на европските народи. Светилниците очи во таа насока секогаш ќе биде и било делото на Гоце Делчев и неговиот идеал, неговата визија за светот како поле за културен надвер помеѓу народите. Штипјани покажуваат голема благодарност при кучисувањето на датумите на раѓање и загинување и именување на значени институции и улици со името на револуционерот Гоце Делчев. Се нашите придонеси за незаборав на Делчев, кои секогаш ќе бидат премали во споредба со придонесите на еден визионер кој го разбира светот како поле за културен надпревар на народите, забележа Миланов.